Во следниот период, односно од почетокот на месец октомври, во јавната општинска установа Библиотека Искра ќе се одржат неколку културни и литературни настани кои ќе бидат интересни за кочанската јавност. Директорот Коце Стоименов ја најави Балканската поетска вечер која се организира во рамките на програмата на Деновите на кочанскиот ориз, како и промоција на книги од познати автори. На четврти, петок, во 18 часот, како дел, составен дел на културната манифестација Денови на кочанскиот ориз, ќе организираме Балканска поетска средба, на која ќе присуствуваат поети покрај од нашата држава, ќе учествуваат поети и од Бугарија, Србија и Црна Гора. Настанот ќе биде одржан во 18 часот. Веројатно ќе бидат во просториите на библиотеката, под услов, доколку времето ни дозволува, значи, настанот ќе го одржиме надвор, значи, во бавчата на библиотеката. Претходниот ден, значи, на трети, во 12 часот, исто така како дел од манифестацијата, културно-стопанска манифестација Денови на кочанскиот ориз, во 12 часот ќе промовираме четири книги, ставени под наслов „Запишано фолклорно богатство од Кратовско“. Автор е магистар Драган Георгиевски, кустос советник во Музеј Кратово. Тоа се интересни книги, финансирани од страната на Министерството за култура за 2019 година, во кои и за двата настана ја покануваме кочанската јавност, значи, да проследат, да видат за што станува збор. По завршувањето на овие две активности, од 7 октомври започнува одбележувањето на Неделата на детето. Од 7 октомври, значи, таму имаме активности, значи, секоја година одржуваме активности, значи, имаме средба, работилница со децата од градинката Павлина Вилјанова. Значи, после тоа, значи, неколку месец-два, значи, и ќе имаме изложба на делата што ќе бидат изработени од страна на дечињата од градинката Павлина Велјанова. На крајот на месецот, односно на 28 октомври, ќе се одржи општинскиот натпревар „Млади библиотекари“, на кој учество ќе земат ученици од сите основни училишта од општината.